Белата касарна во Битола била изградена во 1944 година. Имала капацитет од 8000 војници и 1585 коњи. Се наоѓала во месноста Миризливи ливади или Паша Капуси, односно на денешниот градски парк, спортска сала и стадион. За нејзината градба биле потрошени 925.000 гроша. Имала приземје и кат и се влегувало од осум влеза. Имала квадратен облик со димензии 180 на 180 метри. Била уништена во 1917 година.